Благодарам, колега и мој пријател Сурија, ќе ве наречам пријател, ете, затоа што заедно сме соработувале. Директно ќе ви одговарам на последното прашање кое што ми го поставивте, односно нашиот концепт за борба против криминалот и корупцијата ќе биде бескомпромисен, односно секој оној кој што се огрешил пред законот да одговара, вклучително и овие кои што денес вие ги поддржувате и ги одржувате на власт уште 10 месеци, како што кажав, врз грбот на оние кои што ве гласаја и оние кои што ви веруваа и со оние заедно кои што ја водевме битката лани против криминалот и корупцијата, и против криминалот на Рамиз Мерко, и против криминалот на Кадириовски, и против криминалот на сите корупциски скандали кои што вие лично ги извадивте и вашата партија, а кои што сега ги молчите и ги поддржувате уште понатака да немаат одговорност. Кога ВМРО-ДПМНЕ ќе биде на власт, уште еднаш ќе ви повторам, нашиот концепт е бескомпромисна борба против криминалот и корупцијата за секој оној кој што се огреши пред законот, без разлика од